Почитувани и сакани кавадарчани и теквешани, традиционално на крајот на годината, за мене и парламентарна година, правам осврт на работењето и обврзување за застапувањето во парламентот за наредна 2021 година. Она што одбележа 20-та година, тоа е тешкотиите и проблемите со последиците од ковид кризата. Застапувавме зголемени средства во јавното здравство за обезбеденост на, нели, вакцинации, за инфективен простор, еве се одобри нов ковид центар и понатаму ќе видиме во застапување во делот на имунизацијата, односно вакцинирањето од ковид 19. Во делот на она што значи и најголема заинтересираност, тоа е организирањето на откупот во овакви услови на ковид криза. Имавме тешка состојба со откупот и за среќа и со помош на владата успеавме да организираме откуп кој што доведе до целосно откупување и постигање на ланската откупна цена со 2 денара за сите видови на откупено грозје, со 6 денара на она грозје што е до 18 малигана како ковид мерка, а следуваат и тие веќе се исплатија, за среќа, нели, како што се даде збор, така и се реализира. Се донеси буџетот за таа работа, се донеси законот за финансиска поддршка на лозари и винари со, меѓу другите, и претежно мое застапување и тоа се реализира до денешен ден, што е за поздравување и една обврска да си ја потераме работата за идниот откуп уште веднаш после празниците. Следува, нели, и уште 2 денара за лозарите, тоа е она субвенција што е од дополнителна што стана редовна, а за информирање на лозарите информирам дека оние што имаат со помала хектаража, што не му ги прима апликациите, се среди и таа работа со по нивна иницијатива, наше застапување, да и тие може да аплицираат и ќе биде тоа објавено, да и тие покрај зголемени субвенции по хектаража да ги добијат и овие дополнителни средства од 2 денара. За во иднина, мојата преокупација ќе биде измена на Законот за земјоделие и Законот за вино во делот на договорните односи за организирање на откупот, откупните цени и рокот за исплата, што ќе биде резултирано во една активност која што веднаш после донесувањето на ветуваната стратегија за лозарство и винарство, која што веќе е во иницијативен почеток отпочната, да следуваат врз база на тоа и реализација на измена на законите во функција за надминување на делот на проблемите со откупот, во кои рамки ќе биде многу битно да се обезбеде и она што оваа година беше решение, а тоа е делот на дестилерија, која што ќе значи откуп на вишокот на земјоделски производи, во нашиот случај на, нели, винско грозје. Сакам на сите граѓани на Кавадарци и Теквешијата да им пожелам пред се многу здравје, среќа и успех во работата и во животот. Се најдобро. Во 2021 година.